Штрковите во стотици гнезда во селата во општина Кривогаштан и напролет се враќаат, а наесен заминуваат, но младите кои од 12-те села заминале во странство или во големите градови ниту имаат намера, ниту помислуваат да се вратат. Официјално општината има над 6300, а неофицијално тука живеат близу 5200 жители. Локалните власти велат за да останат младите и да екзистираат, потребни се екзистенционални и комунално-урбани услови. Втората причина за иселеност која што се случува во општина Кривогаштани е немање на основните услови кои што ги имаме за канализациона мрежа, која што исклучиво ги имаме само во населеното место Кривогаштани, каде што е лоцирана општината, додека другите 11 населени места немаат канализациона мрежа. Исто така и 4 населени места немаат и водоводна мрежа. Годишно во овој земјоделско производствен регион се произведуваат 15 милиони килограми пипер, со просечна откупна цена од 22 денари. Тешко дека може да се обстои. Поради тоа младите заминуваат, велат мештаните од овој крај. Кој Германија, кој Австрија, кој Швајцарија, кој Грција некој, кој ќе се снајдат? Апсолутно и не задоволни. Незадоволни. И перката не оди, жито не оди, тоа е. Перспектива нема. Ни во земјоделие, ни во индустрија, ни во ништо нема. И младите мора да бараат парен живот. И не се враќа. Не се враќа, не се живи со 200 евра. Над 5 милиони денари ќе се вложат за водовод и канализациона мрежа во 4 села. Ќе почнеме со реализација на канализациона мрежа во најгусто населените места, во Војджани, во Бела Црква, во Обршани, во Пашино Рувци и во другите населени места каде што нема канализациона мрежа, додека околу водоводна мрежа ќе воспоставиме водоводна мрежа во населените места Обршани, Бела Црква и Војджани. Со подобрување на основните комунални услови за живот и подобро и поголемо организирање на земјоделското производство во овој дел од Пелагонија може пристојно да се живее. Жителите од овој крај велат дека се необходни проекти, но и пари од европските фондови и за развој на земјоделието, но и за повторно обновување на сточниот фонд.